Зашто се так дуже? Сега, снимат, види. Не. Мартина, снимат. Ели, јас на кого му... Окей, значи да се фокусираме на денешната тема. Останално, од секојаш, јас, уште кој е мал, и уште малце ко поразнав, и уште после уште малце ко е уште малце поголемото, сакав во септември да го направам ова. Yeah, man.